Викендов непознатата бодибилдинг фамилија во Македонија, Тоше Зафиров, неговата сопруга Габриела Зафирова и нивната ќерка Ангела, повторно се вратија со големи успеси од најпрестижниот натпревар во светот на бодибилдингот – Мистер Олимпија Аматер. Тоше Зафиров по цели 30 години посветеност успеа да освои сребрен медал и високо второ место во конкуренцијата од над 300 надпреварувачи во различни категории. Габриела Зафирова и покрај големите здравствени предизвици операција на рамото, како и прележана корона, непосредно пред надпреварот, успеа да се избори и да стигне до финалето, освојувајќи го петото место. Најголемата радост сепак ја донесе нивната ќерка Ангела, која за прв пат настапи на Мистер Олимпија Аматер и веднаш го освои првото место и златниот медал. Ова е повеќе од медал, ова е символ на нашата посветеност, љубов и заедничка победа, изјави гордиот татко Тоше Зафиров, нагласувајќи дека најголемата емоција и гордост му ја донела токму неговата ќерка Ангела. Фамилијата Зафирови уште еднаш ја потврдија својата доминација и статус на најуспешна бодибилдинг фамилија во Македонија, носејќи дома 4 медали и 1 бронза на Мистер Олимпија, еден од најголемите спортски настани во светот. Снежи Велков остана без велосипед и го украле средет центар. Познатата ТВ водителка Снежа Велков се соочи со непријатна ситуација. Нејзиниот велосипед со кој се којдневно спортува бил украден пред очите на луѓето во близина на градскиот трговски центар. Таа на својот Инстаграм профил сподели фотографија од себе и велосипедот, придружена со вознемирувачка порака. Ми го украдоа точакот. Дополнително прашање до следбениците беше: дали на некој му го вратиле, после пријава во полиција. Снежа, која важи за една од најактивните јавни личности кога станува збор за здрав живот и спорт, редовно го започнува денот со возење на велосипед низ скеот, често и пред изгресојнца. Нејзиниот животен стил инспирира и илјадници следбеници. Кражбата се случила среде бел ден, на јавен простор каде често има луѓе и видео надзор, што дополнително ги шокираше нејзините фанови. За сега не е познато дали е поднесена официјална пријава до полицијата, но Велков јавно апелира за помош од сите што може би виделе нешто или може да помогнат да се лоцира велосипедот. Фотографијата покажува спортски велосипед со црно-зелена комбинација, за која Велков вели дека е бил посебно драг, бидејќи се којдневно го користела за физичка активност и ментален баланс. Во меѓувреме, поддршката на социјалните мрежи расте, а многумина ја повикуваат полицијата побрзо да реагира. Моделот Елена Ѓорговска неодамна ја сретнавме на еден престижен настан, каде што блескаше со својот елегантен изглед и харизма. Не ја испуштивме приликата да поразговараме со неа за нејзините екзотични патувања во текот на летото, но и за професионалните планови кои ја очекуваат во наредниот период. Елена сподели дека летото и било исполнето со авантури и нови дестинации, кои ја инспирираат и во личниот и во професионалниот живот. Секако, ја прашавме и за нејзината кариера, која во последните години бележи константен раст. Таа истакна дека вложува многу труд, дисциплина и посветеност, за да го одржи статусот што го има во модниот свет. Нашето видео со изјавата "10 ама вози пунто" стана вистински вирален хит и предизвика бројни реакции кај јавноста, од позитивни до негативни. Ѓорговска искрено ни призна дека воопшто не дозволува таквите коментари да влијаат врз неа. Не се занимавам со тугите коментари, затоа сум тука каде што сум, нагласи таа. На прашањето како се носи со јавниот притисок, моделот додаде дека тајната е во тоа да се остане свој и да се има јасна цел. Во оваа работа важно е да бидеш доследен и да знаеш каде одиш. Јас верувам во тоа што го правам и затоа сум тука каде што сум, ни рече низ насмевка. Елена со својот позитивен дух и енергија уште еднаш покажа дека е пример за тоа како упорноста, самодовербата се клуч за успех. Марија Луиса во раните утрински часови со песна го пребројува купчето бакшиш.
Пеачката Луиса Тодоровска уште еднаш покажа дека кафанскиот живот е втор дом. Во раните утрински часови, точно околу 3 часот и 5 минути, објави стори од кафана, каде што со микрофонот во рака и широка насмевка на лице, пее обкружена со свеж бакшиш. На масата пред неа купче од денари. Бакшиш кој изгледа пристигнал од задоволни гости, што очигледно уживале во нејзиниот глас и атмосферата што ја прави. Ситуацијата ја надополнуваат и 2 чашки ракија на масата, класика во кафанската ноќ, која не се заборава. Луиса важи за еден од најгласните и најбарани музички артисти на домашната сцена, а нејзините настапи редовно завршуваат со атмосфера до раните утрински часови и бакшиши кои очигледно не се символични. Фотографијата која таа самата ја сподели предизвика лавина на коментари, од воодушевените фанови до љубопитните погледи, од оние што сакаат да зирнат како изгледа животот зад сцената. Пеачката Ивона Јо ги растажи своите следбеници, откако на својот Инстаграм сподели емотивни видеа и фотографии, објавувајќи дека изгубила едно од своите новородени кученца. Ивона, која е позната по својата огромна љубов кон животните, неколку дена наназад објавуваше слики и видеа со новороденчињата на своето домашно милениче, изразувајќи најискрена радост и возбуда. Во своето најново стори таа напиша: "Патувај ми", заедно со фотографијата од кученцето. Во друго, уште потрогателно видео, каде таа и нејзината мајка го бакнуваат кученцето во последен поздрав, пеачката открива: "Без најава, без ништо, Оги замина на поубаво место. Барем му испеав последна песна со мајка." Текстот на видеото е Хелтинг. Ние знаеме, без да знаеме. Оги, како што милно го нарекла, било едно од 2 новородени кучиња на нејзиното милениче. И Ивона често ги споделуваше неговите први денови со својата публика. Со ова објава, пеачката уште еднаш покажа колку длабоко ја доживува поврзаноста со животните. Ивона важи за личност која искрено и отворено ја покажува својата емотивност, а нејзината љубов кон животните често е тема на разговор помеѓу нејзините обожаватели. Овој пат нејзините објави ги разнежнија сите, од обичните следбеници до љубители на животни кои ја разбираат нејзината болка. Скршеното срце на една пеачка повторно не потсети: љубовта кон милениците е бескрајна, а загубата длабока.